Во рамки на повеќегодишната соработка со местната управа на градот Крижевци од Република Хрватска, општина Кочани годинава обезбеди бесплатно зимување на пониква за најдобрите ученици од Крижевските основни училишта. Во планинскиот туристички центар на Осоговските планини престојуваа 8 ученици од основното училиште Лјудевит Модриц, заедно со дел од нивните наставници. Сите се задоволни од прекрасната атмосфера во планинскиот туристички центар, како и од гостопримството на домакините. Лепо нам е ево овде било, тидан дана смо провели, деца су се играла на снегу, сањкали су се и дружили су се, доста су били заедно, доста су се дружили. Угодно е особљо ово овде било, стварно су на сваки пут дочекали са радошћу и увек су нам омогућили, ако смо имали некаке додатне захтјеве, увек су нам изашли у сусрет. И хвала градоначалнику што нас је дошао обићи. Ево, то је то. Бесплатното зимување за учениците од Хрватска се реализира петта година поред и е дел од воспоставената тридеценијска соработка во областта на образованието меѓу збратимените општини Кочани и Крижевци. Гостите беа сместени во еден од капацитетите на Осогово, а ги посети и граноначалникот на Кочани Николчо Илиев, при што им ги честиташе новогодишните празници и им врачи пригодни подароци. Со престојот на пониква, учениците реализираа возвратна посета, откако минатото лето градската управа на Крижевци обезбеди бесплатно летување на островот Пак на Хрватското приморје за учениците на генерацијата од училиштата во Кочани.